Над 250 пациенти од истокот и други градови од државата дневно се рехабилитираат во Штипската физикална. Сите терапии се одвиваат во речиси импровизирани услови, но стручниот тим со својата посветеност го дава максимумот за здравјето на пациентите да се подобри. Сепак, за квалитетот на работа да биде на највисоко ниво, неопходни се подобри услови за работа на сите вработени. Ние направивме, значи, многу побарување од многу до многу фирми за донирање од разно разни помагала што ни се потребни, ни требаат услови за работа. Приоритет за сите во моментов е подготовка на соба за деца со посебни потреби, за терапиите за нив да бидат изолирани од другите возрастни пациенти. Би сакале најмладите деца од 20 дена новородени, кои што имаат разно разни проблеми при пород, доаѓаат кај нас до 10 годишна возраст, да ги изолираме од овој дел во салата за вежбање, заради интимата, заради децата да се осеќат не баш како да се на лекар, него како занимално, ти уште се мали. Станува збор за просторија која е околу 30 метри квадратни и недостига истата да се опреми за терапии на најмладите. Затоа надлежните упатуваат апел до сите хумани фирми и граѓани. Сите ги молам, кои што се стварно хумани и кои што се покажале до сега, да ни излезат во пресред, да го направиме едно убаво местенце за тие најмали деца да не се мешаат со ова возраст, затоа што ем се они спречени од друга целата група што работи овде, а сега кои и на родителите на децата им е полесно кога сами ки ги работи физиотерапевт горе. Инако во моментов клиничката болница од Штип не може да инвестира во физикалната терапија, зашто објектот пред неколку години е даден на користење на Штипскиот универзитет и Министерството за здравство. Болницата до ресорното министерство поднесе барање за враќање на објектот во нивна собственост, но одговор се уште нема.